Двајца од тројца министри застанаа зад него. Има потписи кои му обезбедуваат мнозинство во партиското собрание, голема поддршка во академијата и народ на улица. Таравария има алијанса за да се приклучи на опозицијата. Дали цела партија или поделена, ќе се знае во сабота за кога неговите противници предводени од Села и потајно потурнати од УИ закажаа седница на партиското собрание во надеж дека ќе гурнат Таравари и неговата одлука. На собранието треба да одлучуваат 133 членови, но досега дури 80 ставија подпис за поддршка на политиките на Таравари. Тој веќе има и поддршка од мнозинството во Академијата на партијата. Аналитичарите сметаат дека одлуката на Таравари е оправдана, затоа што со неа после долго време албанците во Македонија ќе имаат јасен избор. Од едната страна обединета опозиција, од друга страна останување на ДУИ во власт. По подолго време за прв пат имаат, условно кажано, некаков чист избор. Вамо имате една група на партии кои што се во опозиција, вамо имате ДУИ и одредени сателити околу нив, тоа пред се станува збор за ДУИ, кои што се во власт. И тогаш ќе им биде и поедноставен избор. Тоа можеме да го кажеме со сигурно, затоа што тоа ќе се случи. Но она што не го знаеме, тоа што ти го напомена преска, гласачите дека се најбитни, тоа е на која страна ќе се придвижи мнозинството од нив. И тоа не може веднаш да го дознаеме. Треба малце време да помине. Актуелниот председател на Алијанса за албанците, Арбен Таравари, ужива довербата од поголемиот дел од членството на партијата, доколку дојде до поделба во партијата. Било каква политичка форма на чело со Села не би имала голема веројатност да обстане. Таравари, кој веќе најави промени, ќе треба да реферира пред собранието за политичките случувања пред престојните избори. Знаев дека гласот на народот е за соработка со опозицијата. Тоа го заклучив зборувајќи со шефовите на Ограноците, говорејќи на состанокот на председателството пред еден месец. Но сега кога ја гледам поддршката од населението, сигурен сум дека ова мора да го продолжиме, со што ќе им ја донесеме промената за албанците. Среќен сум што ги имам луѓето со мене. Сега најмногу што им треба на албанците е да им донесеме промени. Верувам дека на 8 мај заедно ќе славиме. На моето барање за соработка со опозицијата позитивно одговорија 70% од парламентарците. Поддршката Таравари несомнено ја има од двајца актуелни министри, Меджити за здравство и Алиу, кој го води информатичко општество и администрација. Тие застанаа синоќе зад лидерот кога пред неговиот дом се собраа стотици граѓани за да му дадат поддршка за коалицирањето со опозицијата во политичкиот блок на албанските партии. Битката од внатрепартиска се префрли со пресметки на улиците. Пред домот на Таравари беше оставен куршум, додека Дритон Небиу, кој дава поддршка на Села, бил физички нападнат.